Штипските основни училишта и оваа година ќе имаат помал број на запишани правачиња од предвидените. Најмал број на правачиња до денеска се запишани во Основното училиште Гоце Делчев, каде што засега наместо три ќе се формираат две паралелки, бидејќи има запишано само 44 правачиња во Централното училиште, вели директорот Трајче Димов. Планот за оформување на паралелките за успешна реализација на годината ние мораме да го направиме до 20 август. 20 август значи дека ќе оформиме две паралелки. Доколку сакавме и тогаш да дискриминираме, значи, према бројот на упишаните дечиња некаде се по половина. 21 дете е Македонче, останати се Ромчиња. Овие две паралелки ќе бидат мултиетнички мешани, значи по десетина Ромчиња и десетина Македончиња. Меѓутоа проблем ќе биде третата паралелка, доколку се оформи и по искуството што го имаме од претходните години, дечињата кои ќе дојдат во септември, па дури и октомври, се дечиња од ромската националност и ќе дојде до формирање на трета паралелка, заради тоа што тоа е уставно право на секој граѓанин во Република Македонија да дечињата го оформат своето основно образование и од тие причини морате да го запишете, ќе оформите трета паралелка, но пак ќе излезе дека таа паралелка ќе биде чиста. Димов додава дека секоја година има родители кои се сезонски работници и ги запишуваат своите деца на почетокот на годината. Но наспроти ова училиште, директорот на Основното училиште Ванчо Пртје, Методи Папаров, вели дека според бројот на запишани деца, тие пак бараат да се формира дополнително уште една паралелка. Сега имаат вкупно пет, а се очекува и формирање на шестата паралелка, доколку им се одобри од ресорното министерство. Подготовките за прием на првачиња се во завршна фаза. Вкупниот број на првачиња запишани оваа година во нашето училиште е негде 136 деца, со тенденција да биде бројот поголем. Планираме да ги запишеме првачињата во пет паралелки. Очекуваме, бидејќи е голем број на ученици, очекуваме, значи, од Министерството едно ново финансирање за уште еден наставник. Вкупната бројка на првоодделенците ги се разбира дека може да биде и малку поголема, но очекуваме сега во овие последните неколку денови да се и уште доаѓаат ученици за тестирање. Меѓутоа, ние формираме тука три паралелки, значи тројца наставници кои ќе земат прво одделение. Оваа учебна година во прво одделение ќе се запишат вкупно 32 ученика, ќе бидат распоредени во три паралелки. Оваа година, учебната 2018-2019, во нашето училиште се запишани 107, 106, 107 ученика, а сите тие ќе бидат сместени во пет паралелки со пет наставници. Според досегашниот број на запишани правачиња во штипските основни училишта, новата учебна година 2018-2019 ќе ја започнат вкупно 397 правачиња.